Вејка на ветрот од Коле Чашуле е првата модернистичка драма во Македонија. Режирана е од Мирко Стефановски и поставена на сцената на Народниот театар Војдан Чернодрински во Прилеп на 27 април 1957 година. И англиските и македонските модернистички драмски автори пишуваат автентични и оригинални драми, создаваат големи теми, креираат маркантни карактери со силна психологизација и најпосле создаваат атмосфера со цел да го засилат дејството. Да, како Џорџ Бернард Шо и Џон Голсворти. Македонски драми што вреди да се препрочитаат од оваа стилска формација се Црнила од Коле Чашуле, Под пирамидата од Бранко Пендовски, Парадоксот на Диоген од Томе Арсовски, Болен Дојчин и Ангелина од Георги Сталев, Сребреното јаболко од Оливера Николова и секако драмите на Горан Стефановски. За Горан Стефановски знам сѐ. Диво месо, Летво место, Дупло дно, Тетовирани души. Стефановски живеел и работел во Англија, предавал на универзитетите Кент и Крајст Чрч. Сега сватив нешто. Што? Како наш најпознат автор што пишува модернистички драми, тој оформил цели генерации не само на македонски, туку и на англиски драмски автори. Кои? Е, тоа тебе нека ти биде домашна.